Согласно член 36 од Статутот на Општина Битола, свикувам седница на Комисијата за јавни комунални дејности на Советот на Општина Битола со предлог на следниот дневен ред. Прва точка. Одлука за поставување на урбана опрема, рекламни паноа, билборди на подрачјето на Општина Битола. Втора точка. Решение за давање согласност на одлуката за поставување на подземни садови за отпад на јавното претпријатие Комуналец Битола. Кој е за вака предложениот дневен ред? Кој е за со кревање на рака? Едногласно. Прва точка, одлука за поставување на урбана опрема, рекламни паноа, билборди на подрачјето на Општина Битола. Претставник од Општинската администрација, повелете. Добар ден. Локациите, типот и бројот на рекламни паноа се утврдени согласно програмата за поставување на урбана опрема, неодамна донесена. Временскиот период за поставување ќе се определи за период од 5 години. Доделувањето на правото за поставување ќе се изврши по пат на објавување на јавен оглас, кој го распишува градоначалникот и објавува на официјалната веб страница на општината и во најмалку два дневни весници. Почетната цена се определува согласно одлуката за утврдување на почетна цена, донесена, изгласана на претходната комисија. За неповолна понуда ќе се смета понудата со највисок износ на годишен надоместок. Постапката, целата постапка ја врши комисија формирана од градоначалникот. За својата работа комисијата ќе изготви извештај со предлог за неповолен понудувач и помеѓу градоначалникот и неповолниот понудувач ќе се склучи договор за условите и начинот на користење и одржување на локациите. Понудувачот ќе биде задолжен да плаќа и годишна комунална такса. И секое рекламно пано се поставува врз основа на извод од програмата за поставување на урбана опрема и одобрение издадено од градоначалникот. Прашање дали има? Доколку нема, одиме втора точка. Решение за давање согласност на одлуката за поставување на подземни садови за отпад на јавното претпријатие Комуналец Битола. Повели, директорот е тука. Здраво на сите. Значи, со оваа точка бараме три локации кои се наведени тука во точката, односно улица Добривоје Радосавлјевиќ, односно спроти стаклената зградата контејнерите, три контејнери, на улица Партизанска, кај ракометното игралиште, и на улица 15 мај, односно во старата чаршија, од рибарниците подолу кај синџиро, кажано, тие три локации да се заменат тековните надземни со подземни контејнери. Во прилог е испратена, мислам, и проектната документација, односно на овие три локации ќе се постават место тековните три контејнери што се надземни, се поставуваат согласно проектна документација подземни контејнери. Па затоа ни е потребна оваа согласност за потоа да преминиме за одобрение од Општина Битола и да се распише тендерска документација за изведба на истото. Благодарам. Прашање дали има? Доколку нема, благодарам. Одиме со гласање на првата точка. Одлука за поставување на урбана опрема, рекламни паноа, билборди на подрачјето на Општина Битола. Три гласа за, против нема, воздржан еден. Констатирам дека првата точка од дневниот ред е усвоена. Втора точка, решение за давање согласност одлуката за поставување на подземни садови за отпад на јавното претпријатие Комуналец Битола. Три за, против нема, еден воздржан. Констатирам дека втората точка од дневниот ред е усвоена. Со оглед на тоа што дека повеќе точки нема на дневниот ред, ја затворам комисијата.